Почитувани гледачи, еве сме во уште едно ново издание на емисијата Приказни од гостиве. Овој пат муабетиме за една древна јапонска боречка вештина, која што во својата основа ја има самоодбраната. Веќе погодувате, тоа е каратето. Се наоѓаме во клубот Полок во Гостивар, каде што разговараме со Гоце Андриевски, тренер и носител на црн појас 5 дан. Добро реков, Гоце? Да, добро. Ти благодарам што ја прифати поканата најпрво да бидеш нас гостин. Ви благодарам и вас на поканата и чест и задоволство ми е да бидам гостин на вашата емисија. Да. Прв пат зборуваме за каратето. Ке кажеме и некои тајни околу таа вештина, ќе зборуваме за клубот конкретно, меѓутоа и за тебе како тренер и како љубител и човек кој што цел живот каратето го носи во својата душа. Муабетот би го започнале со прашањето кога и зошто каратето стана дел од твојот животен пат? Па, каратето како дел од мојот животен пат станува уште на моја 10-11 годишна возраст, некаде 90-та година. И од тогаш па навака сум нон-стоп во тие води, односно тренирам карате континуирано. Има една јапонска поговорка која вика каратето е како топла вода, ако го подгреваме континуирано, останува топла вода, ако не, се лади. Така да и јас во тој период, како и сите деца, одлучив да тренирам карате, имаше голем број на деца во тој период, меѓутоа, како што расте човек, има други интереси, други гледишта кон спрема каратето. На почеток тоа беше како една работа која, као и сите деца, интересно, боречки спортови ги сакавме сите, тепањата од филмови, од тие работи, па после тоа заклучуваме дека сето тоа е едноставно една филозофија на живот и со текот на времето навлегуваме во таа филозофија и сваќам дека каратето е дел од мојот живот и континуирано нема граница до која година. Значи, може да има граница од кога може да се почне, меѓутоа се тренира континуирано во целиот тек на животот. Многу е интересно што сега си тренер во клубот каде што си почнал самиот како дете да тренираш и да ги учиш основите на карате. Така, јас започнав да тренирам во, како што спомнав претходно, во 1990 година, во карате клубот Полок, кој моментално сега јас го водам. Во тој период тренери беа сенсеј Васе Серафимовски и сенсеј Зоран Тримчевски. Во подоцнежниот период единствен тренер ни остана сенсеј Васе Серафимовски и моето активно тренирање беше некаде до 2000-та година, поради повреда се повлеков од надпреварувачкиот дел од каратето, односно престанав да се надпреварувам. Некаде 2000-та година добив отворена покана од мојот тренер Васо Серафимовски да бидам како асистент на тренер и од асистент, па еве сега сум и главен тренер на тој клуб. Низ овој клуб поминале голем број на ученици, меѓу кои има сега можда и веќе возрастни родители. Имаме мои клубски другари кои веќе тренирале со мене, деца веќе кои доаѓаат да тренираат и едноставно историјата на каратето во Гостивар е врзана околу карате клубот Полок. Кога се присеќаваш на моментите на своите почетоци, првите години кога си вежбал, кои совети ти биле тие што ти останале во сеќавање и моменти? Ако може да споделиш нешто што е покарактеристично и интересно. Па, како и во другите спортови, во каратето, посебно во каратето, нашите тренери биле како наши идоли и секои нивни совети нас ни остануваат и ден денеска во главата, као што мислам дека и сега јас успевам тоа успешно да им го пренесам на моите ученици. Па имаше голем број на совети околу карактерот, околу почитувањето, околу дисциплината. Значи, пред се каратето е спорт каде што е многу битна дисциплината, каде што се гради карактер на човек кој ќе помогне во сите сфери на животот. Има голем број на совети од типот како да го водам како да ги водам тренинзите.
како што спомнав и претходно, каратето е вештина која се тренира континуирано во текот на животот. Јас се уште се надоградувам, се уште тренирам, се уште примам совети од моите сегашни ментори и учители, се уште се надоградувам, се уште тренираме, благодарение на мојот моментален сегашен учител сенсеј Живко Тасески и председател на Шотокан карате федерацијата, карате академијата, се надоградуваме, се шири каратето, се ги подучуваме нашите ученици. Сето тоа е едно искуство кое е огромно, значи вкупно некаде околу 30 на години во кимоно, значи сето тоа ни дава храброст и неисполнува, ни дава енергија да продолжиме понатака. А посебно моменталните резултати на нашите ученици. Каратето има повеќе подстилови. Еден е Шотокан. Шотокан, да. Така, Шотокан Да. до... Шотокан карате до. Така, Да, како значи... да појасниме, еве и за мене да стане појасно и за... Така, да. Во каратето постојат повеќе стилови. Во Македонија партиципираат Шотокан, Вадоруи, Гоџируи, Шиторуи. Тие 4 стила се поприсутни. Меѓутоа, Шотокан стилот е еден од најстарите, можам да кажам и најбројните стилови. Стил со највише број на ученици. Најголемите светски каратисти тренирале баш таков нашиот стил Шотокан. Карате, Што го карактеризира Шотокан стилот? Шотокан стилот, за разлика од другите стилови, се работи со ниски длабоки ставови и високи удари. Шотокан стилот е поснажен кога се гледа од надвор, од страна, и се работи во ниски стилови, додека Вадо кај е, да речеме, Вадоруи вториот стил, кој по бројност, да речем, и тие работа со повисоки ставови. Во главном, основата е иста, меѓутоа, покасно се имаат поделено повеќе стилови. Карате до, значи карате патот. До значи патот, и нашиот клуб е Шотокан карате до клуб Полок Гостивар, така да, значи, ние го негуваме карате патот. Каратето не е како другите спортови класично само спорт, него тука се учи и вештина, се учи и само контрола, само почитување кон постари, повисоки појаси, повисоки личности. Сепак, каратето е еден вид на вештина која цело време им помага на луѓето и во остатокот на животот. Да. Значи во другите сфери. Спомна, да, дека е како еден вид на филозофија на Да. живење. Кога зборуваме за борички вештини, веднаш ни се создава некоја прилика дека треба да имаме некој непријател пред нас. Меѓутоа, со каратето би рекла дека и внатрешните непријатели се учиме да ги смируваме и да ги контролираме. Како тебе ти помага каратето во остатокот од живот? Па да, точно. Каратето е веќе, како што кажав и претходно, со текот на годините, како што навлегуваме во филозофијата на каратето, сваќаме дека каратето не е вештина, односно спорт кој се користи за тепање, под наводници, така го сметаат можда другите од страна, помага посебно кон контролирање на самиот себе. Еден мој учител има кажано, вика, јас, еве да речеме во мојот случај, јас 30 години удирам за да не удрам. Значи, ја трошиме таа негативна енергија за да не би удриле надвор од оваа сала, односно ни помага да успееме да се исконтролираме во било каква ситуација. Мене искрено комплетно ми помага и во мојот живот, и во мојата професија, друга, и едноставно не само мене, гледам дека и учениците мои, иако се во помала возраст,
гледам дека веќе ја сваќаат баш како што треба, односно не излегуваат проблематични деца од овој вид на спорт, не е агресивен спорт, не е нешто што после би имале последици, него буквално само бенефит би добивале децата. Првата асоциација кога ќе се каже карате за еве и за лајки за било кој човек е кимоното. Кимоното е исто, тоа е бело кимоно, меѓутоа појасите во различна боја си имаат свое значење, да го појасниме тоа што значи од каде се почнува, кој е почетното ниво и како натаму оди надоградувањето за да стигнеме до еден црн појас и тие данови што ги спомнав. Така. Кимоното или стручно на јапонски е карате ги, е секогаш бело и е исто за сите. Меѓутоа, појасите се разликуваат не само по боја, туку и по кју. Односно, во каратето постојат 10 ученички појаси и 10 мајсторски појаси. Ученичките појаси се рангираат од 10, 9, 8, 7 до први кју. 10 кју е најнискиот, односно бел појас. Потоа, кога доаѓаме до врвот, е први кју, после први кју, кафеавиот појас се полага за црн појас, односно за први дан. Ученичките појаси се категоризирани со кју, мајсторските појаси исто 10, меѓутоа од 1 према 10 со данови. Така да, според нашата програма на Шотокан карате до академијата, секој кју или секој појас има одреден број, одреден тренажен период. Некој си е на 3-4 месеци, некој е на 1 година, на 12 месеци, зависи тежината на појасот. Односно, полагањето кјуто или пак ученичките појаси, појасот е нешто што означува колкаво е знаењето на ученикот. Значи, не мора да значи временски колку тренирал. Значи, не е само да доаѓа временски, него посветеноста, тачно, како напредува, како се дал себе, како тренирал, се додека не дојде до први кју. После први кју се полага за први дан. И натака иде од први до 10 дан. Значи, кју е за ученици, данови е за мајстори. Од денешна гледна точка, колку време, труд, посветеност си вложил ти за да стигнеш до ова што си денес во каратето? Па, јас сум веќе 30 години во кимоно, значи првите 7-8 години како ученик и како надпреварувач сум вложувал доста труд за да се надпреварувам. Понатака континуирано, останатиот период цело време инвестирам во себе за да се надоградувам, за да можам јас да им го пренесам моето знаење на моите ученици. Посетуваме разни семинари, значи во мојот да речеме тренажен период и денеска сме слушнале дека некаде постои некој семинар во да речеме во Србија, во Хрватска, во Италија, било каде кога имаме некаков семинар во кој учествуваат инструктори и тренери од колевката на карате спортот од Јапонија, обавезно учествуваме. Нормално, како што кажав и претходно, каратето е вештина која континуирано се тренира, се усовршува и нормално моја сатисфакција и мој предизвик е пренесувањето на моите ученици. Што поголем број на деца изведеме на прав пат, моје мислење е дека каратето и било кој друг спорт е баш тоа што треба да се занимава секое дете, да се тргнат од улица, да се тргнат од тие мобилни телефони и техника, за да можеме да имаме и здрава младина, меѓутоа и дисциплинирани и послушни деца. Токму во таа насока би сакала сега малку да го свртиме муабетов каква е работата со децата конкретно во вашиот клуб во Гостивар. Дали има интерес за каратето и дали се доволно подготвени и посветени да го практикуваат, да го изучуваат, да речеме, ако може да се каже дека нешто се изучува, или пак ги фаќа само мерак, па ќе дојдат, па ќе се повлечат? Па, вака, каратето во Гостивар
Има доста голем интерес, меѓутоа воопшто каратето во Македонија е на многу високо ниво. Значи, постојат голем број на надпревари. Во каратето постојат голем број на полагање за појаси, како што спомнавме претходно, постојат континуирани припреми и надпревари, настапи за надпревари. Така е, како што спомнав и во Македонија, така и во Гостивар, доста голем број на заинтересирани ученици. Има и такви што, како што спомнавте, значи, пројавуваат интерес, па со тој на време се откажуваат, меѓутоа, по големиот дел на децата се трудам максимално да им посветам внимание и да ги задржам на карате патот, за да нормално направиме резултати, да најдеме одредени таленти. Голем број на таленти имаме не само во нашиот клуб и во други клубови во Македонија. Значи, носиме добри успеси од меѓународни, светски, европски, балкански надпревари, така да мислам дека е на солидно ниво. Би било добро да кажеме, да споменеме некои поважни надпревари каде што сте учествували, од каде што се имате вратено со добри резултати, пехари, награди. Така. Затоа што кога настапувате индивидуално и екипно. Така. Значи, надпреварувањето во каратето се состои во надпревари и индивидуално и екипно, и има дисциплини кати, дисциплина кумите, односно борба. Така да, ние како клуб сме настапувале што во рамките на Шотокан Карате Академијата или поединечно како клуб на разни надпревари, што на државно ниво во Македонија, што на меѓународно, разни турнири, меѓутоа најголем успех би ги издвоил Шотокан светското првенство во Истанбул, мислам дека беше пред 3 години, така, каде што донесовме второ место екипно. Исто така беше Европското првенство во 2019 во 2018 во Албена, Бугарија, Европското првенство во Скопје 2019 година, каде што исто донесовме голем број надпревари, имавме голем број на медали, имавме и доста пехари од тој надпревар, имавме втори места екипно, први места екипно, прво место поединечно имавме исто така, и тоа е сега. Имаме голем број на резултати, голем број на успеси. Тоа е веројатно и нешто што ги мотивира децата за... Па да, покрај надпреварите, нормално, покрај успесите, одликувањата, дружењата на тие разни надпревари, дружењата тука во клуб, сето тоа ги одржува. И истата работа се случуваше кога јас тренирав. Значи, во мојот период тренираа голем број на ученици. Во тој период можда имаше преку 100 души во сала кај што вежбавме, од кои постепено, како што поминуваа годините, голем дел се откажуваа. Мене лично ме мотивира тие надпревари. Секоја недела имавме надпревари, разни патувања, разни дружења, и секако после тоа си престои желба за работа со ученици. Работам, тоа ме исполнува. Едноставно, во овој период, кога беше пандемијата и кога бевме стопирани за работа, буквално како да ми беа одсечени раце и нозе. Меѓутоа, кога се вративме повторно во сала, е се поинаку. Јас сум Викторија Огриновска, имам 16 години, карате тренирам веќе 6 години и исто така имам учествувано на многу надпревари, на кои што имам освојувано многу медали, од кои повеќето се златни медали. Исто така на последниот надпревар, кој што беше многу значаен, односно Европското Шотокан првенство, кој се одржа во Скопје, учествував ката тим, каде што освои второ место. Што за тебе представува каратето? Како се чувствуваш кога го практикуваш? Каратето за мене представува животен стил, каде што треба да се водиме по тој пат, да одиме. Јас сум Славица Андриевски, имам 13 години. Карате тренирам веќе 8 години. Имам учествувано на многу надпревари, од кој последниот надпревар, кој беше Европско Шотокан првенство, кој се одржа во Скопје, освои второ место поединечно. Исто така на Европското првенство, кое се одржа во Бугарија, Албена, освоив прво место во ката тим со уште 2 девојчиња. Кога учествуваме на такви првенства, како и на светското првенство, ги мериме силите со
светски сили кои се многу појаки, но сепак издржуваме. Пандемијата ми беше следната тема на која што сакав да позборуваме, како се смени во делот на каратето, на вежбањето, на функционирањето на клубот, затоа што буквално се забрани, не можеше да се организира ништо. Така, во тој период, да, ние не работевме воопшто, не знам дали воопшто некои други клубови работеа, меѓутоа, нас многу ни влијаеше од физичка подготвеност, значи изгубивме голем ритам, бевме во одлична форма, значи фативме неколку тренажни периоди како припреми за европско, па за светско, па семинари имавме. Сето тоа дојде супер и одеднаш прекинавме. Меѓутоа, постепено се гледаме да се вратиме во форма, изгубивме доста во кондиција, во физичка подготвеност, меѓутоа се надевам дека брзо ќе се вратиме, децата се вредни, го сакаат спортот, едва и чекаат сите, континуирано добивав повици само до каде сме, кога ќе биде, како ќе биде. Мислам дека за многу краток период ќе се вратиме повторно во добра форма. Гоце, тоа што го кажуваш и го советуваш како тренер, го практикуваш и како родител. Твоите деца се во клубот, тренираат, имаш 4 дечиња. Така, да. Па, нормално, тие 4, едното е се уште малечко да тренира, меѓутоа, никогаш не сум ги терал, меѓутоа, нормално сум им бил пример, ностоп ме гледале како што сум секојдневно во кимоно, на тренинзи, така и по моите стапки тргнаа и моите деца. Моментално, 3 девојчиња тренираат, од кои 2 се веќе носители на црн појас, доста успешни. Меѓутоа, секако моите совети и во приватниот живот се исцрпени од карате животот, односно карате вештината. Така да во неколку случаеви и дури моите черки дома ми се обраќаат со сенсеи, што на јапонски значи тренер, така ме викаат учениците во клуб и често пати дома така се однесуваат, меѓутоа јас сум задоволен и од сите ученици, така да извонредно. Каратето е, мислам дека е едно од ретките спортови каде што има големо почитување спрема учителот. Не само спрема учителот, и спрема судиите. Кога имаме карате надпревар, нема многу ретко, можда и воопшто ги нема таквите негодувања, расправи со тренери, како што сме сведоци на екипните спортови или на други работи. Меѓутоа, оној кој не почитува, не ја научил лекцијата карате. Значи, каратето се состои пред се од дисциплина и почитување. Понатака идат оние вештини од типот на удари, блокови, движење и координации и сето тоа. Меѓутоа, ако не го почитувате оној кој ви го дал вашето знаење, бил едноставно не само учител, него и еден вид на родител во тој период, пошто јас кога сум почнал сум имал 10-11 неполни години, а сега имам деца кои тренираат и со 5-6 годишна возраст, па сум ги истерал малте не моите ученици, ги гледам и ги гледаш и како растат и се поистоветуваме како еден вид на семејство. Ако не ја научиме таа лекција, значи не сме го научиле каратето. Каратето не е само удари и блокови, него комплетна филозофија на живот, на животен стил. Гоце Андриевски надвор од кимоното? Гоце Андриевски надвор од кимоното е инструктор во автошкола. Работам во автошкола, обучувам кандидати и тоа е врзано со ученици. И тоа е врзано со ученици. Сепак, знаејќи го во
сообраќајот во Гостивар, мене буквално доста многу ми користи карате вештината во контрола, во смиреност при обучување, така да, како што кажав и претходно, каратето ме е водич во животот, меѓутоа, каратето е нешто што мислам дека се работи до крајот на животот. Значи, таа е филозофијата, како што кажав и претходно, нема запирање, така да во сите сфери на мојот живот ми помага. Се наоѓа. Сега веќе ќе почнувате со така, границите да. повторно. Кој се може да дојде да се запише во вашиот клуб? Има ли некоја возрастна граница и како оди сето тоа? Старосна граница за почеток нема. Моја препорака, според моје досегашно искуство, било школска возраст, да учениците, односно децата кои тренираат, знаат да имаат почитување, да слушаат наредба, да знаат лево, десна страна. Меѓутоа, често пати имаме ученици кои се и помали од 6 годишна возраст, така да немаме минимална граница, меѓутоа сведоци сме и дека нема ни максимална граница. Може било кој да дојде да почне да тренира, така да тоа е тоа, значи може секој да дојде да тренира. Нормално имаме тренинзи во различни групи. Тоа се групи според појасите. Значи работиме во 4 групи. Пред се за да нема многу гужва, за да се избегне гужвата поради протоколите. Меѓутоа, нормално не е иста програмата за сите појаси, и затоа морам да ги поделам за да имам максимално време и услови да им посветам максимално внимание на сите ученици, за да може да си напредуваат во својот тренажен период. И сега за самиот крај на разговорот, кој би бил вашиот совет или една порака како до родителите, така и до децата, до младите, во однос на она што каратето учи, каква лекција дава за животот? Па, на родителите би им порачал дека пред се децата треба да се занимаваат со било кој спорт. Нормално јас го преферирам каратето и ги советувам да слободно ги пуштат да тренираат карате, затоа што каратето не ги учи на агресивност, ги учи баш напротив, ја троши негативната енергија, ги учи на градење на карактер, како што кажав претходно, градење на почитување, пред се градење на самодоверба. Самодовербата е многу битна во било која сфера на животот, така да мислам дека каратето е одличен спорт, посебно за малите деца, за правилен раст и развој на децата, како на физички, така и ментално и психички. Ти благодарам многу за разговорот, се надевам дека ќе се гледаме и во други прилики. Ви благодарам и вас. Пренесовме не само твојата приказна и приказната на клубот, туку и убави пораки, еве нешто што верувам дека ќе им користи на сите и можеби ќе ги заинтересираме да се обидат да вежбаат карате и да ги практикуваат тие начини, филозофии на животот. Ви благодарам и вас што ме поканивте да учествувам во вашата емисија. Ни беше задоволство. Почитувани гледачи, вам ви благодариме на вниманието. Останете и понатаму со нашата програма.